Ветивме дека чистата животна средина ќе биде мој и приоритет на општина Струмица. Така и ќе работиме. Иако јавното претпријатие за комунални дејности Комуналец секојдневно ја одржува јавната чистота во градот, сакам да најавам дека ќе спроведеме поширока акција во пресрет на новогодишно-божикните празници. Тоа значи дека во неа ќе бидат вклучени повеќе институции, градежни фирми и секако граѓаните. А понатаму планираме годишно да спроведуваме по четири вакви големи акции. Сегашната еко акција ќе започне на 6 декември, среда, и ќе трае до 24 декември. Целта ни е машински и рачно да ја исчистиме секоја јавна површина во градот, секое маало, улица, тротоар, да ја отстраниме секоја дива депонија. Со оваа акција овозможуваме и граѓаните да ги исчистат домовите и дворовите од непотребниот отпад. Затоа, почитувани граѓани, упатувам посебен апел до вас за масовно вклучување во акцијата, со што ќе го дадете својот придонес во заштита на средината во која што живееме и работиме. Се што треба да направите е да го изнесете вашиот отпад пред дворните места, да пријавите на телефонскиот број 034 325 909 на јавното претпријатие Комуналец во деновите кога ќе се одвива акцијата во вашиот реон и неговите екипи ќе дојдат да го подигнат. Истовремено апелирам сите заедно да ја покажеме нашата еколошка свест и грижа за животната средина и отпадот да го фрламе не било каде, туку на определените места. Само така можеме да имаме чиста општина со која сите ќе се гордееме.